Академикот Гане Тодоровски ги промовира последните два тома од зборникот „Македонија меѓу автономијата и дележот“ од Симон Дракул. Зборникот го објаснува периодот во Македонија од 1907 до 1913 година. Материјата тематски е врзана за македонските состојби, емиграцијата и имиграцијата, руските дипломатски извештаи и тајните договори меѓу Србите и Бугарите за распарчувањето на Македонија. Добро е да се каже дека во двата возбудливи збора, автономија и дележ, руската дипломатија успева да ја внесе како синонимија за Македонија судбинската белега на нашата земја пред злосторничкиот чин од 10 август 1913 година, кога нашата земја е поделена меѓу Србија, Грција и Бугарија. Со ова се заокружи замислата на починатиот Симон Дракул да ги објави седумте тома во кои се прикажани голем број документи за случувањата од овој период на македонската историја.